lijepa. Moji ljubavi i mili drugari, prekinete gesite raboti i внимателно слушајте ме. Ова што вие го правите е веќе преку сите граници од сите решки надвор, затоа нема да го толерирам. Е, од денес вртуваме нов лист. Ако не можеме да се разбераме со убо, ќе се караме. Не слушавте што зборувам или дремете? Јасно или не јасно? Одговорете ми на прашањето, јасно или не јасно? Мене не ми е јасно. Како ќе ти е јасно кога црташ на место да пишуваш? А јас се извинувам, јас не сум во тек. Не си ти во тек. Кај ти лета мозокот? Почавките? Ајде, спушти ги мазите од маса. Кој те научил така да правиш? Училиште го? Постави го весни. Епа фин, да се разбереме. И воедно да ве подсетам, па и да ви информирам. Денес на состанокот на куфниот совет кој заврши пред 5 минути, ве одбивме за таравната, зашто сите ја осудивме идејата да ја дочекате новата година на таравната. Зошто? Па ние сме принудени, бидејќи никој од вас не ни дозволува новата година да ја дочекаме во стан. Па сигурно дека никој нема да ви дозволи да ја дочекате новата година во неговиот стан. А нема ни јас да ви дозволи. Зашто минатата година на вашиот дочек бевме присутни и јас и мајка. Е, а тоа што направивте вие, ние моравме да земеме кредит за да го реновираме потоа станот и да го доведеме, како што се вели, нели во нормална состоја после тој вазиш дочек. А знаете ли зошто? Зашто со свеките од елката ја изгоревте завесата. По тепикот најдовме истурени соко од рибизли и да не кажам пиво. А по троселот и по ботелјата најдовме излепени парчени од торта, така ли? Така. Е, затоа ние решивме да ја адаптираме таа перална и никому нема да му пречи. Аа, фино. А кого прашавте вие за тоа? Па никого. Никого. А што сме ние овде? Воздух, никој ништо, нели? Во оваа зграда постои ред и дисциплина. Мислам, куќен ред со правила. Но не ми е јасно зошто се крева паника околу една напуштена просторија. Сега ќе разберет. Точно. Точно. Пералната е напуштена просторија и никој не ја користи. Тоа е вистина. Ама, за било какви адаптации во неа, потребно е да се консултират сите станари и подстанари, а најмногу мислам председателот и подпредседателот. Па додека ние да добиеме согласност од сите станари, отиде и новата година. Па ќе дојде и друга нова година. Само, во секој случај, очигледно е дека вие не сте смееле самоволно да почнувате со адаптација на пералната. Таа ваша идеја и постапка е за секаква критика и осуда од сите нас, безрезервно. Например, да напишете молба на куќниот совет, ние ќе разгледаме таа молба и може би, веројатно, и ќе решевме позитивно. Ама вака ги изгубивте сите шанси. Ставивме катанец на пералната. Па, зарем немаме никакви шанси, тато? Еве за два дена е нова година, а ние толку работи изнакупивме, знаеме кој ќе донесе плочи, кој грамофон. I'm sorry. Добро, решиме. Кому му пречите? Па знаете, да ви кажам така многу искрено. Прво, вие не сте стекнале кај нас доверба со вашето однесување. Па каква доверба? Таква, фино. Со ништо не сте покажале дека сте послушни и разумни деца. Например, а ние сите се плашиме да не сторите нешто што ќе биде опасно, нели? Тато, морате да ни верувате. Како да ви веруваме кога постојано правите бели проблеми? Со ништо не сте докажале дека сте добри домакини и се грижите за се она што ве обкружува во околината и околу зградата и во зградата. Така? Добро. Ајде, кажете ми еден пример, например. Со што сте допринеле вие, да кажеме, во оваа зграда што се однесува на редот, на мирот, на дисциплината, на хигиената, на и така натаму и така. Еве, сега јас ќе ти кажам. Да ми кажеш. Кој го пошуми она парче пред зградата? Ние. Кој ги офарба тарабите? Ние. Така. Кој ги менува сијалиците по скалите? Пак ние. А вие? Ама очигледно дека тоа не е доволно за да стекнете доверба и да не убедите дека вие сами можете да ја дочекате новата година, така? Е, кај вас нема чувство на самоконтрола? Тоа е тоа.
Hvala. Bravo. Što je ovo da ne držite nikakav sustanak? E kako mi trgalo denes, ja sam po sustanuci. Nekoga smekaj sustanosite. Zašto ne održite den voreden sustanak na kućni od sove, za da go iščistite snego od pred zgrada? Jedva se probiv do vlezot. Napaljal snego skoro 40 cm. Rešeno je to, mila moja. Denes, na sustanak na kućni od sovet, donesovme едногласна одлука за единствена и убава акција чистење на снегот околу зградата. Признавам, многу мина не беа одушевени од идејата, ама сепак за 10 минути се договоривме сите мажи од зградава да слегнеме доле да го исчистиме снегот. Просто е неверојатно колку сте брзи и ефикасни. Ви честитам. Без иронии те молам, Маја, зашто нашиот кукен совет не може да го изненади ништо. Тој е спремен секој проблем да го реши по кратка постапка. Па дури и проблемот со пералната. Каков проблем со пералната? Не е важно, Маја. Важно е каде е лопатата. Таму каде што изегуваш стои, во подрумот. Одлично. Абе, молам, вие бидете спремни, љубезно да го мерите времето, да видите што значи права и добро организирана акција. И се надевам дека за 25 минути ќе го решиме проблемот, т.е. ќе го изчистиме снегот. Тото? Да. А да ги организираме и младите, па заеднички таа работа побрзо да ја свршиме. А побрзо? Нема потреба. Тоа ние сами го смисливме и сами организирано ќе го извршиме. А вие гледајте и учете од нас како треба да се грижите за својата околина. Чао. Добро. Не поминаа ни 15 минути, а ти веќе се врати дома. Е, на вистина, брзо го исчистивте снегот. Много браво! Брзо, не го ни почнавме. А надвор паѓа нов снег, да вечер ќе ја натрупа сите коли се веќе покриени. Па зашто тогаш го прекинавте чистењето? Зашто го прекинавме, не го ни почнавме. Освен мене, никој не се појави од соседите пред зградата. А веројатно не сте се разбрале, добро? Како не сме се разбрале? Како не сме се разбрали? Секој бизнес е божемска оправдана причина да се извлече. Димко ми покажа потврда од лекар дека не сме физички да се напрега. А Ганчо го фатила половината, мислам, ломбагото, знаеш. Феми, божемски го викнале на работа, а отиде за работа хонорар. А Тихо немал зимски чевли, отиде со патики да тренира. А овој Киро, место со шлепера да вози и оти не смее заради снегот, му дошла кумата на гости. А Джоко и Гејецот го шинал прстот, мрза над мрзите. Значи, таков е нашиот славен кучен сол. Не. И што ќе превземе сега гилниот преседател на кучниот совет? Маја, не седи ми ти на маката, ти се молам. Значи, ќе чекате снегот сам да се исчисти, т.е. да се истопи. Оди, види кој е. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Другарот Васко овде живе, не ли? Да, да. Повелете. Повелете, влезете. Васко сте вие? Да, јас сум. Да. Вашиот сосед од оздол од првиот кат ми кажа дека вие сте пресетал на кутниот својот. Да, да, јас сум, што се случило? Видете, вие веројатно знаете за она наредба на штабот за цивилна заштита дека треба да се исчисти снегот пред зградите. Која зграда? Која е наредба? Пред вашата зграда, тоа важи за вас, а наредбата е да се организирате вие и да го исчистите тој снег. А да, за тоа сум слушнал. Да. А веројатно сте слушнали и за она за казните кои што следуваат доколку снегот не се очисти. Да. Ете така. Сум слушнал, мислам. А сега што мислите што да правим? Па, видете. Пред вашата зграда има навистина многу снег кој што го спречува нормалното одвивање на животот. Може да е до нестрки, некои постар, некои деца таму да се лизнат и така.
Организирајте го чистењето на снегот и мислам дека нема да има никакви проблеми. Знам, ама... Да, молам, без замак. Без замак. Ќе се вратам јас после половина час да проверам уште еднаш дали исчистен снегот. И се надевам дека нека има потреба од казнување. Секако. О, да, не, нема потреба. Нема. Добро. Добро, горе. Пријатно. Добро. До гледање, пријатно. Уште ова ми требаше. Добро, што да правам сега? Па, за половина час треба да го исчистам снегот. О, да го исчистиме. Па, очигледно дека вашиот славен куќен совет подлегна на првиот проблем што се појави. На првиот, а сите други проблеми што ги решававме на време? Ма какви проблеми? Оние што најчесто ги измислувавте? Кој? Основна задача ви беше да измислите што повеќе забрани за децата. Забрането трчање, забрането смење, забрането довикување. А децата се исто често совесни како и возрастните. Не, кажи предлог, Маја, не остави го тоа. Децата, чекај, децата спомна. Па знаеш дека тие навистина би можеле да ни помогнат, ама кој да ги собере сега? Илчо! Каде ли шмугнал сега Илчо? Тања! Торок! Не избегале децата. Туку е не ги. Ги зеле лопатите и сите заедно го расчистуваат снегот. Дојди да видиш. Ај! Децата од целата зграда, каде ли не нашле толку лопати? Скоро го исчистија снегот. Кој може да каже дека нашиот куќен совет не е добро организиран, а? Кажи. А кој ви дозволил вам на толку големи купишта да го соберете сега? Васко, како можеш? Маја, се шехо. Браво, браво, деджиња мој убеј. Браво, честито. Маја, дај ни по еден чај. Браво. Ви честитам и не знам како да ви заблагодарам. Па, види, тато. Можел да интервенираш да ни ја отстапат пералната само за една вече. Е, убаво моје, тоа не може зашто е решено. Ама може да размислам за идејата и можноста да ви го отстапам станот за една вечер, сите од зградава да ја дочекате новата година овде. А треба ли да напишеме молба со таксени марки? Може и без таксени марки. Добро.